МЖ Транспорт никако да се опорави и во последниот извештај на Министерството за финансии за четвртиот квартал од 2022 година. Предпријатието е со најголема загуба. МЖ Транспорт годината ја затвори со негативни финансиски резултати во работата. Загубите изнесувале 3,6 милиони евра. Резултатите за МЖ Транспорт во овој квартал се полоши од предходниот. Ова предпријатие пред извесно време имаше и проблеми со долговите за струја. Веќе подолг период, Транспорт има потешкотии во работењето. Во овој период, според извештајот на финансии, има и неколку други државни и јавни предпријатија или акционерски друштва во државна собственост, кои имале негативни финансиски резултати. Тука се и воздухопловната навигација МНАФ, која во последниот квартал лани регистрирала загуба од 2,2 милиони евра, но и акционерското друштво Државна лотарија, и тука расходите се поголеми од приходите. Во извештајот од финансии со негативни финансиски резултати се јавното предпријатие Злетовица Пробиштив, јавното предпријатие Стрежево Битола Борис Трајковски, акционерското друштво за стопанисување со деловен простор во државна собственост, јавното предпријатие Колеторски систем Скопје, акционерското друштво Аеродроми, јавното предпријатие за водостопанство Лисиче Велес.